Од утре до средината на следната седмица Македонија ќе биде под влијание на влажен и нестабилен бран. Времето ќе биде променливо, облачно и нестабилно на повеќе места со пороен дожд и грмежи. Локално повремено ќе има појава на невреме со пообилен дожд на 30 литри на метар квадратен за кратко време, силни електрични празнења, силен ветер над 60 км на час и појава на град.